Ние очекуваме во понеделник дека ќе продолжи конститутивната седница на Собранието на Република Македонија, која прво ќе почне со избор на членови и председател на комисијата за избори и именувања. На седницата треба да се избере и новиот собраниски спикер. Во понеделник ќе биде соопштено она што представува договор на 67-те пратеници од новото парламентарно мнозинство околу кадровското решение за председател на Собранието.